Благодарам, председателке. Почитуван заменик министер, почитувани колеги, македонска јавност. Во моето денешно обраќање ќе се обидам да се обратам не само како пратеник во ова собрание, туку и како граѓани на Република Македонија и даночен обврзник кој работи и придонесува во заедницата. Јас би бил многу посреќен доколку при носењето на овој буџет можеме да дебатираме за позитивни економски параметри постигнати од претходната влада и за тоа кои позитивни мерки или проекти треба да се продолжат за подобрување на животот и стандардот на граѓаните. За жал, ние како граѓани немавме таа среќа претходната влада на Република Македонија да го сработи тоа за што е платена од граѓаните. Па наместо тоа, имавме ситуација која значи борба за преживување и спас на голем број институции и нивните вработени. За информација на граѓаните, уште на самиот почеток ќе кажам, и покрај тоа што се случувало, и покрај кражбата на која што били изложени од претходната власт, ВМРО-ДПМНЕ доби доверба, превзема одговорност да ја води државата и сите тие работи ќе бидат решени. Но ништо од сето тоа на што ќе се наиде по пат не сме да биде премолчено. Јас и денеска, како и во изминативе 3 дена сум изненаден и со неверување слушам какви се не лаги се зборуваат од страна на опозицијата. Она опозиција која е до гуша заглавена во криминал и обременета со ефектите од постапките на неодговорните политичари и на некои новопечени милионери кои што седат во овој парламент. Почитувани колеги, овој буџет е клучен чекор за подобрување на фискалната стабилност на нашата држава и за обезбедување на потребните средства за реализација на владините приоритети. Со овој буџет се осигуруваме дека државата ќе ги исполни своите обврски кон граѓаните и ќе обезбеди континуиран економски раст и развој. Сепак, сведоци сме на критики од страна на оние кои го доведоа државниот буџет до катастрофа со несовесното планирање и неконтролирано трошење во само 6 месеци. Прашањата за даноците, државниот буџет, платите и јавните трошоци се клучни не само за оценка на успешноста на секоја влада, туку и за нашето разбирање дека времето на социјалистичката договорна економија е минато. Иако тоа време е зад нас, сепак останува вкоренето во свеста на многумина, вклучувајќи ја и политичката елита. Некои од критиките на опозицијата се навистина тешки за разбирање. Тешко е да се свати како луѓе со финансиско знаење не можат да разберат основни принципи, како на пример дека буџетот не е каприц, туку стратегија за исполнување на предизборните ветувања. Што е честно. Зошто некој би имал против да се градат патишта, болници, училишта и да се обезбедат пензии и плати? Дали сакаме реални инвестиции или само илузија на напредок? Колку долго ќе останеме во систем кој само ја распределува сиромаштијата? Дури и да е буџетот средство за исполнување на предизборните ветувања, тоа бара напор во собирањето и наплатата на даноците, борба против сивата економија и подобрување на економијата. Опозицијата, која до неодамна беше власт, покажа неспособност во управувањето со државната каса. Тие кои цел живот живеат на државен грб, сега ни продаваат економија и фискални правила. Не разбираат дека реалниот сектор е клучен за економскиот напредок и дека треба да се гради, произведува и да се создава додадена вредност. Затоа, соработката меѓу владата и бизнисот е клучна, а државната поддршка за реалниот сектор мора да биде приоритет. Овој буџет нуди решенија за наследениот хаос од претходната влада. Замислете, тие потрошија 71% од претходниот буџет за 2024 година за 6 месеци, а сега ја критикуваат актуелната влада. Димитар Ковачевски и министрите од претходната влада треба да објаснат каде отидоа тие средства, колку километри автопат се изградија, колку болници, училишта и градинки, колку странски инвестиции влегоа во државата. Јас разбирам дека е тешко да се одговори на овие прашања заради неможноста да се даде реален отчет за постапките. Но тоа, драги колеги, не е доволно и ќе следува одговорност за секој
кој се огрешил пред законот. Во меѓувреме, на оваа влада останува одговорноста да управува со јавните финансии внимателно и рационално за одржлив економски раст и развој, за да не биде како до сега. А зошто нема да биде како до сега? Нема да биде како до сега, бидејќи овој буџет за 2025 година е резултат на детална анализа на реалните потреби на државата и граѓаните. Целта е да се коригираат недостатоците, со што ќе се обезбедат средства за исполнување на сите обврски на новата фискална година, за да не ни се повторуваат овогодинешните сценарија. Ова вклучува пари за исплата на пензии, како што немаше оваа година, плати во јавниот сектор што доцня и по неколку месеци оваа година, покачени плати во здравството, образованието и други важни сектори. Буџетот за 2025 година е фокусиран за имплементација на капитални инвестиции исклучиво за продуктивни проекти, инфраструктурни и енергетски проекти кои ќе бидат во функција на бизнис секторот, капитални проекти од комуналната и друга локална инфраструктура за подобрување на општите услови за живот на граѓаните, подобрување на условите во здравствениот, образовниот и социјалниот систем, земјоделството, заштитата на животната средина. Стратешко планирање на големите инфраструктурни проекти, како и зголемен износ на капитални инвестиции со значајно подобрена структура и значаен износ на средства како капитален трансфер на општините. Со буџетот за 2025 е предвидена финансиска поддршка и соработка на владата со општините која ќе биде насочена кон континуирано инвестирање на средства од централниот буџет за капитални инфраструктурни проекти во општините, зголемување на финансиската стабилност на општините преку овозможување на фер распределба на средствата, согласно начелата на рамномерен регионален развој, поволности и стимулација за општините кои имаат планирани буџети, висок степен на реализација, како и висок степен на наплата на локални даноци и подобрена методологија за пресметка на трошоците за тековното одржување. Да подсетам дека претходно со ребалансот веќе се издвоија 6 милиарди денари за инфраструктурни проекти во општините, со што директно се подобрува квалитетот на животот на граѓаните и се поттикнува локалниот економски развој. Здравствената заштита е планирана на ниво од околу 52,5 милиарди денари. Средства кои што ќе се реализираат преку Фондот за здравствено осигурување, најголем дел од планираните средства се наменети токму за финансирање на здравствените услуги и исплата на обврски на јавните здравствени установи. Во здравството, претходно со ребалансот се издвоја дополнителни 1,7 милиарди денари за здравствена заштита, така што со новиот буџет за 2025 година се продолжува со обезбедување континуирана и квалитетна грижа на граѓаните. Приоритетите на Фондот за здравство за 2025 година се насочени кон финансиска стабилност на фондот и здравствениот систем, обезбедување континуирана достапност и квалитет на лекови, олеснет пристап на осигурениците до здравствени услуги, зголемена транспарентност, унапредување на буџетското планирање и преговарање со здравствени установи. Министерството за здравство преку развојниот дел од буџетот следната година ќе добија 4,3 милиони евра, од кои најголем дел се за реконструкција и доградба на објекти од здравството. Заплатите на вработените во здравство е предвидено зголемување од 10% со буџетот за 2025 година. Инвестициите се насочени кон подобрување на здравствениот систем преку набавка на медицинска опрема, изградба и реконструкција на здравствени објекти, како и реализација на проекти со кредитни средства. Во рамки на превентивните програми се реализираат активности за рано откривање на болести, систематски прегледи, унапредување на крводарителство, имунизација, како и заштита на населението од разни заболувања. Особено внимание се посветува на здравствената заштита на мајките и децата, како и рана детекција на малигни заболувања преку скрининзи за различни видови карциноми. Куративните програми вклучуваат организирање бесплатни прегледи во урбани и рурални средини, здравствена заштита за ранливи категории, набавка на лекови за ретки и хронични болести, како и активности за едукација на медицинскиот персонал. Посебен фокус има на подобрување токму на пристапот до јавните услуги за социјално загрозените групи. Конкретно ќе ги набројам сите зголемени ставки споредени со претходниот буџет, од која се гледа дека ова што го зборуваме не е само желботека и празни зборови,
туку за тоа стојат конкретни средства од македонските даночни обврзници кои наменски и рационално се проектираат онаму каде што се најмногу потребни во здравството. Ставката за реконструкција и доградба на објектите во јавните здравствени установи е зголемена за 186,8%. За амбуланти во рурални подрачја 196%. За изградба на нов клинички центар во Скопје и Штип 351%. За ставката здравје за сите 150%. За лекување на ретки болести 381% споредбено во претходната година. За дирекција за радиационна сигурност 167%. За Агенција за квалитет и акредитација на здравствените установи 159,7%. Кога говориме за тоа како се трошеле јавните средства, гледаме дека министрите од претходната власт денеска седнати во собраниските клупи заборавиле дека се што се трошело, се што се украло е плод на трудот на граѓаните кој им бил доверен со очекување дека тие средства ќе бидат искористени мудро, ефективно и на начин на кој ќе придонесе за креирање на заедничко добро. И тука не станува збор само за одговорност, туку ова е и морална обврска. Секој денар кој владата го потрошила се пари кои би можеле да бидат искористени од некое семејство да плати кирија, да покрие трошоци за храна или да го плати образованието на своето дете. Но наместо тоа, тие плаќале даноци по разни основи со очекување дека ќе добијат функционален систем. И заради тоа, секогаш кога говориме за трошење на јавните средства, треба да се потсетиме дека тоа се пари на граѓаните. Сршта на проблемите во нашиот систем е срушената доверба на граѓаните кон институциите, кои кога плаќаат даноци, плаќаат со знаење дека тие пари ќе бидат користени за изградба на нови патишта, за подобрување на образованието, за зголемување на безбедноста или за грижа за оние кои се најранливи помеѓу нас. Таа доверба е основата на нашиот систем, но е многу кршлива. Неправилното користење или злоупотребата на парите на граѓаните ја еродира таа доверба, води до појава на антагонизам, рамнодушност, за на крај да заврши со непочитување на општите државни принципи кои се морални да се почитуваат од сите страни, ако сакаме да живееме во напредно општество. Воспротивно, целата приказна завршува со принудба нашите граѓани да бараат алтернативи, за на крај да побараат алтернатива за семејната куќа, спомените и се што ги врзува овде. Во ситуацијата во која сме доведени се работи за носење тешки одлуки и поставување јасни приоритети кои мора да им се објаснат на граѓаните. Зошто е тоа така? Да бидат сигурни дека трошењето на нивните пари е ефективно, со цел и ќе се направи разлика во нивните животи во тоа како било и како може да биде. Државните функционери мора и треба да одржуваат високи етички стандарди и мора да има последици за оние кои злоупотребиле јавни средства или пари на граѓаните. Транспарентноста стана мисловна именка, а всушност во оваа дигитално време во кое живееме, нејзиното постигање е полесно од било кога порано. Ефикасноста во трошењето на парите на граѓаните не е само во кратењето на трошоци, туку и во максимизирањето на вредноста на секој потрошен денар и приоритизација на нивните проблеми. Тоа значи правење сериозни анализи и инвестирање во програми кои даваат ефекти, а елиминирање на оние кои не даваат. Тоа значи да се биде иновативен во изнаоѓањето на нови начини за решавање на старите проблеми, а во одредени ситуации да се избере и сосема нов правец. Препишувањето на буџетите од година во година и одржувањето на ставки едноставно заради тоа што веќе постојат е една од основните закани за развојот на државата. Продолжувањето на било кое непродуктивно финансирање значи затворена можност за успех на нова потенцијално успешна мерка. Мора да се поставуваат тешки прашања. Дали оваа програма е се уште потребна, ги постигнува ли своите цели и дали постои подобар начин да ја завршиме работата. Ако било кој од одговорите на овие прашања е не, тогаш мора да имаме храброст да ги направиме тие потребни промени.
Јас разбирам дека секоја влада има потреба да се фокусира на моменталните потреби, особено кога се соочува со криза или со разни интересни групи. Но никогаш не треба да се заборави дека одговорното трошење бара долгорочна перспектива, бара инвестиции во инфраструктурата, образованието и сектори кои не даваат веднаш видливи резултати, но се неопходни за иднината и просперитетот на државата. И многу е важно да се знае дека најдобрите одлуки не се секогаш најпопуларните. Неодговорното трошење на парите на граѓаните доведе до поразителни ефекти врз нивните животи. Доведе до зголемени даноци, зголемен долг и намален број на јавни услуги. Доведе до загубена доверба не само кон власта, дури и кон државата, кој што во некои случаи е невозможно да се обнови. Доведе до економска нестабилност со тоа што се кратеше од есенцијални услуги во мандатите на претходните влади. Ефектите на неодговорното трошење од претходната власт не доведе пред економски колапс и социјална криза. Мора да учиме од тие примери и да превземеме проактивни чекори кои ќе овозможат да го избегнеме истиот пат. Одговорното трошење на парите на граѓаните го афектира секој аспект од нашите животи и на животите на идните генерации. Мора да бидеме одговорни, транспарентни и ефикасни во трошењето. Мора да приоритизираме долгорочни цели наспроти краткорочни добивки и да превземеме одговорност во носењето на тешки одлуки. Најмногу од се, треба секогаш да запаметиме дека парите не се само бројки во табелите кои ги добиваме. Тие бројки ги представуваат соништата, надежта и напорната работа на стотици илјади граѓани. А програмите или заложби без конкретни цифри во буџет е само желботека. Мораме и ќе оправдаме довербата и да се осигураме дека секој денар ќе биде потрошен мудро и за заедничко добро. И да, ова е прв буџет на новата државна власт и да, ќе работиме одговорно во изградбата на подобра и поодговорна иднина. Ви благодарам.